Граѓаните не ги знаат своите права? Па, делимично мислам дека за акцијата ваша, дали ќе преземете нешто, затоа што господин Един, ќе те молам да им објасниме на функционерите, на институциите. Ќе те молам да ми дозволиш. Зборувам, не случајно зборувам дека има граѓани кои до крај не ги познаваат начинот на како се доставува претставка, како таа може да биде решена, што тие добиваат со постапувањето на комисијата, но имаме и уште посериозен проблем, дека и носители на јавни функции не знаат што значи дискриминација. Ние такви предмети сме решавале, каде што навистина има сериозна потреба да му се објасни што е тоа дискриминација. Повеќе треба на нив да им се објасни. Треба, и затоа ние овој проект, се одлучиме на ваков проект да отидеме на локално ниво, до локалните средини, да објасниме таму каде што ќе оцениме дека е потребно.